Изминува последната година од 8-те години владење на ВМРО-ДПМНЕ во Битола. Ветувањата на Владимир Талевски, ставени на хартија во 2005-та и во 2009-та година, во изборните програми, нудеа избор на граѓаните, дали ќе минуваат секој ден пред купишта ѓубре, дали половина ден ќе губат барајки простор за паркинг, одбегнувајќи ги дупките по улиците, дали снегот ќе ги изненади сред зима, и дали ќе се гордеат со местото каде што живеат. Ветија рамномерен регионален развој. Ветија дека ќе се водат од принципите на одговорност, честност и транспарентност. Ветија, а не исполнија. Почитувани од ДПМН, граѓаните ви ја дадоа довербата, но за жал, вие целосно ги изневеривте. Денешната реалност во Битола укажува на залудно потрошени 200 милиони евра, аздисан непотизам и распределба на тендери на тесното партиско раководство, криминал и кривични пријави на високи партиски функционери, огромни долгови на локалната самоуправа, училишта без грејење, а со блокирани сметки, двојно поскапување на водата, изголемени комунални давачки, изумрена старата битолска чаршија, спорт на колена, а туризам во колапс. Почитувани сограѓани, Сојузот за иднината од денес ќе започне со серијал на пресконференции со кои конечно ќе се стави крај на сите лажни и неостварени ветувања кои Талевски и ДПМН ги запишаа во нивните изборни програми, кои цели 8 години со вешта медиумска пропаганда, платена од народни пари, беа успешно прикриени. И наместо скапата сликовница, така наречен отчет, и филм за себе рекламирање, идната локална самоуправа, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, на граѓаните ќе им го возможи отчетот на вистината, каде беа потрошени 200 милиони евра народни пари во 8-годишното владење на Талевски и ДПМН.